интересни, впечатливи, соло настапи, точки, инструменталисти и фолклористи кои ги везат танците на сцената на градскиот плоштад е сликата во Крива Паланка деновиве. Во тек 12-тиот меѓународен фолклорен фестивал Свети Јоаким Осоговски и годинава овој интернационален настан на едно место ги собра и презентираше културата, традицијата, фолклорот и мелодијата на народите од Балканот и Европа сочувани низ вековите. Фолклорните ансамбли и културно-уметнички друштва од Бугарија, Турција, Србија, Босна и Херцеговина, Словачка, Белгија и Македонија присуствуваа на свечен прием кој го приреди организацијскиот одбор на фестивалот. Нама е први пат да учествуваме на овој фестивал, искрено се надам да неќе биде последен. Што се тиче наших утисака, верујте ми, ми сме били широм света, преку Европе, Африке, Азије, али без никакви скромности овде, а се осеќам овде, чини ми се најболје у мом животу, ово искрено говорим из срца, можда из разлога што су наши домаќини овакви люди какви јесу. Ја сам пун утисака и надам се да ќе утиси остати до самого краја. Оно што могу да приметим, ми сме први пут на овом фестивалу, меѓутим, врло добра организација, тоа е веројатно заслуга организационог одбора, и оно што посебно плени е срдечност ваших граѓана и наших домаќина кои су заиста вложили труд да све нас овако испоштују и максимално се труде да нам удоволје сви захтеви. Our folk group is not typical. Нивната фолк група не е типична фолк група, туку е од основно уметничка школа. Има 60 такви членови, тука се само 24 луѓе. Многу се ви благодарни на сите вас организатори поради поканата. Илчине Цокзар, Артур Афјан Мишир. Многу во местото Планинско им се допаѓам. Во наредните месеци ќе имаат кај нив фестивал исто како нашиот и кај поканува. Дешекведам. Фолклористите се носители на традицијата и укажуваат на еден посебен елемент за идентификување на поединецот и народот, а токму таквиот белек несомнено е трајно врежан во колективната меморија на кривопаланчани, кои во огромен број секоја вечер го следат фестивалот и уживаат во програмата. А програмата најбогата и на разновидна досега со понуда која го задржува вниманието на присутните речиси 3 часа. Највпечатлив секако беше настапот на жиловите од Самбервил, кои гостуваат со својата карневалска точка, облечени во карактеристични и специфични костими. Свеченото дефиле низ главната улица Свети Јоаким Осоговски последната вечер започнува во 18 часот од мостот во населба Куковдол. Третата фестивалска вечер започнува во 19 часот.